Светиниколскиот градоначалник цврсто останува на ставот дека кај село Мечкуевци не треба да се гради регионалната депонија, на која ќе се собира отпадот од 18 општини од истокот и североистокот. И на последната седница на Источнопланскиот регион, на која беше формиран меѓуопштински одбор за управување на отпадот, тој го пренесе ставот на своите сограѓани и екоактивистите, дека се против нејзина изградба. Јасно кажав дека јас како градоначалник се иземам од сите работи и членство во ова претпријатие и во наредниот период и ќе поминеме на совет со кој што ќе излеземе формално од оваа регионална депонија. За претседателот на Источнопланскиот регион, штипскиот градоначалник, проектот изградба на регионална депонија мора да се финализира. Одлуката на неговиот колега Владев не сакаше да ја коментира. Ова ќе значи враќање на постапката неколку години наназад, што од нас како регион во никој случај не ни одговара, така да мислам дека ова прашање треба да се решава на повисоко ниво. Одлуката е донесена да биде локацијата во Мечкуевци, Свети Николе. Ние како Источноплански регион донесовме одлука веќе за следна фаза на носење одлука за формирање на јавно претпријатие кое што ќе управува со овој отпад. Свети Николе не се против реализација на проектот. За нив единствен проблем е локацијата. За да не се прави штета по здравјето на граѓаните, истата треба да се дислоцира. Последна опција за спас на еколошко чистото подрачје гледаат во распишување на референдум. Има места на територијата на општина Свети Николе, каде што не се засега во животот, здравјето, работата на земјоделците, има пусти места кои што се во близина на, па да кажам, и патот Штип – Велес, каде што евентуално може да се дислоцира таа депонија, каде што не би имала никаква штета ни по здравјето и работата на граѓаните. Изградбата на регионална депонија чини 40 милиони евра, неповратни средства од Европската Унија, и треба да го реши проблемот со отпадот на околу 370.000 жители. Проектот е стар една деценија, но општините се натегаа за локацијата каде да се формира, дали во близина на Куманово или Свети Николе.